сакам да соопштам дека преку интервентниот фонд, кој што втора година поред владата го носи, како едно наше ветување пред земјоделците, како посебна програма и дополнителен фонд надвор од директните плаќања и руралниот развој и од досегашните програми, и како нова програма која што единствени во регионот ја имаме, оваа година приоритет ќе дадеме за поддршка за пченицата. Предлагаме дополнителни 3 денари за предаден килограм пченица кај регистрирани откупувачи дома во Република Северна Македонија. Со ова производителите на пченица, земјоделците, бидејќи тоа е наша стратешка култура, добиваат покрај основните плаќања кои што веќе се исплатени, покрај зелената нафта, за која што исто така договорот на платежната агенција со избраниот оператор е склучен и ќе добијат зелени картички во текот на летото. Во овој период ќе утврдиме и оваа поддршка и овие средства ќе бидат исплатени исто така брзо и навремено оваа година, а целта на мерката за дополнителна поддршка од 3 денари по килограм предадена кај домашни откупувачи е за да ги наполниме домашните капацитети за домашно производство на храна кое што треба да се зголемува. Ова е мерката која што беше предложена од фармерите на подсекторската група и која што веднаш, еве, излегуваме и ја прифаќаме. Претходно сакам да потсетам дека на една од претходните состаноци на истата подсекторска група беше доставен предлог по целосната анализа за состојбата со производство и откуп на јачмен и во делот на јачменот беше предложена и од наша страна прифатена мерката за дополнителни 12.000 денари по хектар за сите производители на пченица, притоа без скалесто субвенционирање, односно без намалување на оваа мерка доколку имаат поголеми површини и без ограничување на површините кои што претходно беа од 5 до 50 хектари, сега велиме дека оваа мерка ќе важи за сите кои што имаат над 1 хектар и без да се намалува со зголемувањето на самата површина.